Они се навикнаа дека стана дел од нашиот македонски фолклор. Да не се печутуваат ни еден закон и прописи, а особено да не се печутува остварување на правата на граѓаните. Иако нашите закони, закон за општа управа на постапка, сите кажуваат дека органите на управата се сервис на граѓаните, они се во функција на граѓаните, они нема везе. Тамо се партички лепачи на плакати, кои што седат ништо не работат, едноставно да зима плата, дури и дали идат на работа. Какви партии, таква држава? Нема демократија во партии, нема демократија и во државата. И така се понашат. И ние сега пак сите код Цуцулиња ќе идеме на избори, на едни избори, на други избори, и ќе мислиме, а овие ќе победат, овие шо ќе дојдат ли другите, подобри или старите. Едноставно, граѓаните треба да се свестат дека треба сите овие до сега, што бе, треба да се казнат, бидејќи ова или ќе имаме правна држава, или вистинска држава ќе имаме, или да не нема. Со овој начин на третирање на државата визави своите граѓани, очигледно граѓани, освен за партиските војници, нема иднина за македонските граѓани. И не случайно, масовно имаме екзодус на бегање, како млади, така и стари, идат во земји каде што се почитува личноста, се почитува човек кој права и слободи, а не како кај нас овде, секојдневно шиконирање и не знаеме секоје сабале што ќе ни се деси.